Откупот на тутун ќе заврши пред законскиот рок. Во Штипско почна речиси еден месец порано, а во единствениот откупен центар во Карбинци се откупуваат последниве количини. Досега од последната реколта во овој откупен пункт се предадени 114 тони тутун. Ние оваа година имаме откупено негде околу 110 до 15 тона. А треба да се откупе уште едно 20-30 тона. До кај 15 јануар можеби ќе го собереме целиот тутун. Квалитетот на тутунот е добар, цените повисоки од лани. Досега нема жалби и приговори од незадоволни тутунари во Штипско. Просечната откупна цена е 208 денари. Оваа година е добар и затоа подобри цени имаат луѓето. Мислам дека се задоволни. До сега немаме жалби. Во виничка годинава тутунот се откупува во два пункта. Откупени се околу 37 тони тутун по просечна цена од 206 денари. 80 проценти од планираниот откуп на тутунот последнава берба се откупени и во Делчевско, каде тутунот се откупува во два центри. Само Далија Табак досега откупи околу 25 тони од планираните 30 тони тутун од реколтата 2017.